Викендов во амфитеатарот на Филмската академија во Охрид се одржа 46-тиот државен фестивал на непрофесионален филм. На фестивалот, организиран од Киносојузот на Македонија, во официјална конкуренција учествуваа 15 авторски дела, избрани од стручното жири, од пристигнати 28 филмови на 24 автори, од кои пет се самостојни авторски дела, а останатите изработени од киноклубови. Битолското киностудио Милтон Манаки учествуваше со осум филмови. Од нашиот клуб беа пријавени осум филмови, од наши автори, претежно млади автори, кои можам да речам дека добро поминавме, со тоа што еден филм е награден со бронзена плакета, тоа е филмот Рајчица на Ема Лазарова, и еден филм е влезен во официјална програма, тоа е филмот Фреска на Љупчо Петровски. Од вкупно прикажани на фестивалската проекција 15 филмови. Во главно сите тие беа наградени филмови за нешто во нешто, а фестивалот е во сите категории, значи, застапени се сите категории во продукцијата на филмската продукција. Играна, документарна, анимирана, едноминутен филм, краток филм. Од авторските филмови на фестивалското издание направена е селекција од седум авторски дела, што ќе ја претставуваат Македонија на светскиот натпревар во непрофесионални филмови Уника, што во август ќе се одржи во германскиот град Дортмунд. На овој фестивал се избира и селекција на филмови кои ќе бидат на светскиот фестивал на Уника, кој годинава крајот на август се одржува во Дортмунд во Германија, и на овој фестивал ќе бидат презентирани два, четири, седум филмови во рамките на таа фестивалска програма која што е определена на Република Македонија од 55 минути. Тука влегува се и меѓупростор, за меѓу секој филм да има меѓупростор. Така да во тие 55 минути може да бидат застапени ограничен број на филмови, со тоа што да бидат застапени од сите категории филмови. Националниот фестивал на непрофесионален филм се одржува со финансиска поддршка на Агенцијата за филм на Република Македонија.